Започнавме со престрелките и борбите уште рано во мугрите. Часот беше околу 4 наутро. Цел ден ни требаше да го ослободиме градот. По 71 година, денеска на настаните од 9 ноември далечната 1944-та, се присетува Никола Стојановски, учесник во ослободувањето на Велес. Германската војска, по пладнето откако го срушила железен мост, се повлекла кон Скопје. Па борбите се водеа низ градот, од десната страна на градот, затоа што мостовите беа овој заправо железен мост се урна истиот ден, само некаде по пладне, и тоа беше веќе завршување на борбите. А почнавме од Којник и од железничка станица и доле до овој долниот Дуќени, што го викаат тој дел на Велес. Тоа беше поставена, на тој начин беше поставена бригадата, која ударна сила, и трета бригада која водеше борби кај железничка станица. Три бригади учествувале во ослободувањето на градот, 8-та Велешка, 12-та и 3-та Кумановска. Голема помош имале и од местното население. Велешани им давали информации каде се лоцирани окупаторските војски. Па граѓаните го дочекаа тоа со веселба, не пречекуваа на улица, не грлеа и така натаму. Овој учествуваа и они со овој, они сами допринесоа многу за тоа што кажува кај се поставени, кај има стражи нивни, кај има овој нивни овој единици. Така да они помогнаа многу во тоа овој ослободувањето на Велес. Така да тоа беше заедничка борба и заеднички успех да го ослободиме Велес. 378 лица од Велес и Велешко го загубиле животот во Втората светска војна. 209 од нив се борци, директни жртви на фашизмот, останатите се цивили. Граѓаните денеска им се поклоние за нивното дело. На спомен костурницата, со едноминутно молчење и со положување свежо цвеќе од многу делегации, се присетија на славното минато. Заврши уредувањето на кружниот тек Кавона. Поставена е потребната хоризонтална и вертикална сигнализација, а изминатиот период се работеше на холтикултурно уредување. Локалната самуправа денеска свечено го предаде во употреба новиот кружен тек. Успеавме за 6 милиона денара да направиме еден капитален објект. Со сетова што можете да го видите и со уредувањето на фонтаната, која беше горлив проблем за граѓаните на соседната зграда, каде што подрумите им се полнеа со вода, за десетина дена и тој проблем го решаваме. Изградбата на кружниот тек е само дел од низата проекти кои во моментов се реализираат во Велес, смета пратеникот Ѓорѓи Коджабашиев. Додава дека соработката меѓу локалната и централната власт резултира со изградба на поголем број капитални проекти кои значително ќе подобрат патната мрежа во државата. Република Македонија е претворена во едно огромно градилиште и истовремено се градат три автопати, се градат и регионални, и магистрални, општината гради и локални патишта, асфалтира улици, и сето тоа покрај отворањето на фабрики што допринесува за намалување на вработувањето е голем допринос за граѓаните на општина Велес. Според најавите на локалните власти се предвидува и двосмерно одвивање на сообраќајот од кружниот тек до трговскиот центар. Во моментов за ова сообраќајно решение се подготвува потребната документација. Значи, у моментов се прави студија во на раскрсницата кај трговскиот центар. Ние сме подготвени, гледате, се е техничко изведено. Ја чекаме студијата за начинот на реализација и дозволата и ќе го реализираме и тој проект. Од Обштина Велес велат дека во следниот период во близината на кружниот тек ќе се гради и паркинг, ќе се наоѓа зад фонтаната. Инаку, предавањето во употреба на кружниот тек е дел од програмата за одбележување на 71 годишнината од ослободувањето на Велес. Ново теренско возило Лада Нива доби противпожарната единица од Велес. Го набави и донираше општината, на тендер го купија за 10.000 евра. Градоначалникот денески официјално им ги предаде клучевите од автомобилот. Им порача на пожарникарите со него побрзо и полесно да стигнуваат на интервенција, но и да го користат што помалку, алудирајќи на фактот дека нема да има несреќи или пожари. Командирот на противпожарната единица, на пожарникарите во службата, им го поклонуваме во автомобил, се со една единствена цел,
оној пат кога ќе треба да бидат на право место, како и секогаш до сега, да имаат нови теренски возила, секогаш правовремено действувале и многу-многу пати, изложувајќи ги собствените животи, помагале на нашите сограѓани по секој момент кога е имало потреба. Дали се работело за пожар, дали за сообраќајка, дали се работело за поплави. Сигурен град, безбедни граѓани, успешна општина, тоа е мотото на противпожарната единица од Велес. Велат дека секојдневно работат напорно и одговараат на сите задачи. Треба да се приближиме до граѓаните, да оправдаме својата работа, пошто ние взимаме плата од граѓаните, со тоа што прв пат у историјата еден градоначалник што се грижи за противпожарната единица. Противпожарната единица се повеќе се екипира. Оттаму велат дека освен опрема, потребен е и млад кадар, пожарни кари кои полека ќе го завземаат местото на сегашните кои ќе одат во пензија. Копија на замокот Равале во францускиот град Шербуро денеска го разубавува младинскиот парк. Изработен е од цветни аранжмани поставени на метална конструкција. Тоа е резултат на соработката меѓу двете општини и програмата за децентрализирана соработка меѓу Македонија и Долна Нормандија. Оваа година градот Велес е всушност еден од оние примери кои што може да ги посочиме за една успешна младинска соработка, особено во доменот на соработка помеѓу гимназиите. Јас морам да признаам дека денеска сум многу пријатно изненадена од резултатите на овој проект. Кога пред една година го читав, воопшто не замислував дека резултатот ќе биде ваков и дека овој град ќе добие еден волку убав симбол, кој што е резултат не само на една младинска размена, туку и на една културолошка и историска размена. Ученици од средните училишта, Брако и комуналното Дервен го изработија цветниот замок. Според договорот за соработка, вакво слично дело ќе биде поставено и во градот Шербур. Во овој момент подготовките за градскиот саат, нашиот градски саат од Велес, символот на градот, течат и за неполн месец дена ќе биде поставен ист оваков објект во градскиот парк на збратемениот град Шербур, доктор Билев, Долна Нормандија. Замокот Равале изработен е од рециклирачки материјали. Освен металната конструкција, изграден е со 200 пластични шишиња, а во целиот објект се поставени 300 садници со цвеќе. Изложба на канаринци се одржа викендов во Велес. Изложени беа повеќе од 200 птици. Липохром, ахат и теоси беа дел од расите кои можеа да ги погледнат велешани. Изложбата ја организира Сдруженијето Канаринец. Има околу 180 раси на канаринци. Ние чуваме околу 30 велешани, Сдруженијето на Велес. Во Сдруженијето Канаринец планираат следната година Велес да биде доматин на државна изложба која ќе има надпреварувачки карактер. Според председателот на Сдруженијето, одгледувањето на оваа птица не одзема време. Потребно е еден кафес и храна за канаринците, мешавина, таа е специјална храна со разноврсно семе, мешавина, вода, јабоко, бисквита, морковче јаде, јајце јаде, се јадат канаринците. Сдруженијето Канаринец постои 41 година. Моментално има 12 членови кои одгледуваат околу 400 птици. Фудбалерите на Борец ја заврши есенската полусезона со пораз. На домашен терен загубија од лидерот во првенството Вардар од Неготино со 1:2. Велешани пружија добар отпор. Во голем дел од средбата беа рамноправен противник, на моменти и подобар, но квалитетот и искуството на гостинската екипа сепак се покажа како пресудно. Сега следува зимската пауза, која во третата лига е многу долга. Играчите нема да имаат официјални надпревари повеќе од 3 месеци. Во меѓувреме, клубот треба да направи анализа за настапите во есенскиот дел на сезоната. Борец во 11 кола освои вкупно 12 бодови, победија на 3 надпревари, од кој еден со службен резултат. Три пати одиграа нерешено и забележаа 5 порази. Гол разликата е позитивна, дадоа 21 погодок, а примија 15. Првично поставената цел, обстанокот во лигата е речеси осигурена, но исто така, многу е тешко да се замешаат во борбата за повисок пласман.